На спортскиот аеродром во Мало Коњари викендов се одржуваат двата светски купа, Прилеп Куп Трофеј на Прилеп и Македонија Светски куп, во дисциплини од воздухопловното моделарство, категорија на модели за слободен лет. Организатор на куповите е воздухопловниот клуб од Прилеп Фил Феникс. Учествуваат учесници од пет држави. Имаме спој од наука, од техника, од електроника, од познавање на аеродинамика и метеорологија, меѓутоа и дел кој што е исклучително битен, тоа значи и физичката подготовка на учесниците. Присуствуваат денес и утре тука една голема група на спортисти кои што се во самиот врв во генералниот пласман од Меѓународна федерација, од Светскиот куп. Ете, ние тука и во рамките на протоколите ги запазуваме сето она што значи ограничување на отворен простор. Со помош на Агенција за млади и спорт и учеството во проектот Be Active во неделата на спортови, на меѓународни спортови, земаме учество тука. Во овие натпреварувања со аеромоделите има повеќе категории, а учесниците велат дека за овој спорт потребни се познавања од повеќе области. Zanimljivo je to da Во оваа категорија интересно е тоа што моторот е дозволено да работи само 4 секунди, за да може моделот за тие 4 секунди да се искачи што е можно повеќе, а потоа автоматски преминува како едрилица. Траењето на летот се мери. На еден натпревар треба да се направат пет или седум стартови и се собира вкупниот број на секунди. Znači, pa Моделите летаат на небото како птици. Тие се слободни. Јас ја сакам природата многу. Исто така има повеќе различни работи кои што треба да се познаваат во овој спорт, како технички услови, аеродинамиката на моделите, треба да се знае математика, физика, треба да се познаваат и временските услови и условите на самиот терен. Има повеќе нешта за да се биде успешен, но јас сум тука пред се поради уживањето. Овој спорт како за мажите е исто така привлечен и за женскиот пол. Мораме ние многу да вежбаме, бидејќи тренингот е клучно нешто за успех. Најдобрите спортисти, покрај добар модел, добра изработка и техничка поддршка, многу е важно да се биде истрениран, извежбан, добро да се познава моделот и да се има тренирано со тој модел на многу различни временски услови. Јас едноставно го сакам овој спорт. Интересно е што многу луѓе не знаат за него. Јас кога разговарам со повеќе луѓе, тие се често изненадени и немаат слушнато за овој спорт. Се надевам дека ќе успееме да го расшириме спортот и со него да се занимаваат што е можно повеќе млади. Овие натпревари од аеромоделарството во изминативе години на спортскиот аеродром во Мало Коњари кај Прилеп ја донесоа елитата на овој спорт од целиот свет. Така што тие претставуваат одлична можност за афирмација како на градот, така и на целата држава.